Еве, како секретар на Здружението, разговараме со еден од најодговорните, копачката да го организира овој дводневен настан, кој што е голем јубилеј за самата група, 70 години. Еве, сигурно е задоволство да се игра повторно тука и да се понатаму работи ова оро да обстои на листата на УНЕСКО, ова е четврта година. Еве се наоѓаме на местото собориште пред црквата Свети Архангел Михаил во село Вранче, каде што е и завршната наша програма за одбележување на јубилејот 70 години обстој на фолклорната група Копачка село Вранче. Гости имаме денеска од Секирник Струмичко, Русалиите, кои што се представија со својот изворен репертоар и ние дадовме свои ора пијанечки изворни, а се разбира и бисерот пијанечки, орото Копачката, за кое често се вели дека срцето му е тука на собориштето во село Дранче, пред црквата Свети Архангел Михаил и кога се правели семејни веселби на гумното во Белчанска мала, пред куќата на дедо Митко, рододецот на Копачката. Ова е втор ден завршеток на прославата. Вчера имавме предвидено дефиле кое поради невремето го откажавме, се дружевме во фоајето на Спомен дом Маслов и подоцна внатре во салата се одржа предвидената програма за таа вечер, поточно имавме гости од Источниот плански регион, културно-уметнички друштва, кои се представија со орото Копачката, кои го играат стилизирано и модифицирано, а го представивме и ние нашиот дел како изворно културно добро заштитено од УНЕСКО, со цел да ги препознаат разликите во изведбата и да во иднина што поубаво се доближат до нас како носители на светското културно наследство Копачката во УНЕСКО. Подоцна дадовме благодарници за значајни институции, индивидуалци, фирми кои ја помогнаа прославата и така натака. И воедно поделивме рекламен материјал. Сакам да нагласам дека годинава нашата манифестација е влезена во националната програма на Европското културно наследство со логото „Нашето наследство – европска вредност“ и истото го си имаме ставено на сиот наш рекламен материјал. Воедно е гордост веќе да се биде 4 години во УНЕСКО и воедно 70 години по обстој. Ја завршуваме овде оваа наша прослава, заради тоа што овде со години и пред нашето формирање се негувало и се изведувало и орото Копачката и другиот пијанечки изворен.